Општина Кочани и јавната општинска установа Библиотека Искра го организираа поетскиот хепенинг на кој настапија кочански автори. Манифестацијата се одржа синоќа во Кочанската библиотека во рамките на Кочани град на културата. Вечерва сме овде во библиотеката Искра, собрани поетите, роднокрајните поети, автори од Кочани. Значи, во рамки на програмата манифестацијата Град на културата, сакавме да и посветиме внимание и на возрасните роднокрајни писатели. Поводот за кој што вечерва сме собрани е токму тоа, да се чуе и да се види што и тие напишале во изминатиот период, односно да преку овој алманах, значи, книга што ја издадовме од по две песни за секој возрасен автор, да се промовираат, значи, кочанските писатели, автори возрасни, за кои, морам да кажам, се поретко се наоѓа инаку време, бидејќи помалите често преку проекти на библиотеката се во јавноста, значи, читаат свои песни, свои написи, додека повозрасните малку поретко имаат таква можност, па ете, ова е прилика да ги чуеме и видиме и нив. За прв пат на едно место се собраа 13-тина кочански автори од постарата поетска генерација на едно место да прочитаат дел од своето поетско творештво. Манифестацијата беше убаво замислена и реализирана со присуство на бројна публика. Но она што остави лош впечаток кај авторите е излегувањето на алманахот од овој поетски хепенинг. Алманахот со сериозните и квалитетни творби на кочанските автори личеше на една сликовница која ни најмалку не го отсликуваше настанот за кој беше наменет. Со непознавање на најосновните печатарски норми, без лектура, со разновиден вид на фондови од букви, без некоја воедначеност за сите автори, тоа е сликата на внатрешноста од алманахот. Дури и при преломот, непознавањето на графичкиот занает направил дел од песните да продолжат не на наредната страница, туку малку подалеку, залутани на втора или трета страница. Кулминацијата на невкусното издание на алманахот се двете колор сликички кои го отсликуваат невкусот на подготвувачот на материјалот за печатење или пак некој од општината одговорен за тоа, кој дал виза да се печати самиот алманах. За ваков, каков што е објавен алманахот, залудно се потрошени општинските пари.